Активностите на локалната самоуправа на Кочани во делот на асфалтирањето на локални патишта и улици продолжуваат и понатаму со несмалено темпо. По асфалтирањето на улицата Тодосија Паунов, како и на улиците Крак Димитр Влахов и Крак Маршал Тито, деновиве е завршено и уредувањето на тротуарите и асфалтирање на кракот кој ги спои во улиците Маршал Тито и доктор Стојо Николиќа и Електрокочани. Според Владко Димитровски, раководител на сектор за урбанизам и заштита на животната средина, се очекуваат работите на овој план да продолжат со асфалтирање на улицата Славчо Стојменски. Сега сме во фаза на припрема за гребење на улицата Славчо Стојменов, но бидејќи таму се јавуваат проблеми поради ниските мрежи, како електрични, така и телефонската мрежа. Имавме контакт со Телеком, тие се изеда обврска деновиве да извршат подигање на нивната инсталација, со што би можеле возилата да непречено да ја влагуват својата работа. Покрај асфалтирањето на оваа улица, според програмата на локалната самоуправа на Кочани, се планирани асфалтирање на уште неколку значени сообраќајници во градот, меѓу кои и